Почитуван председател на владата, господин Оливер Спасовски, почитувана вице-премиерка за економски прашања, господин Мила Царовска, почитуван градоначалник на Обштина Штип, господине Благој Бочварски, почитувани градоначалници, почитуван државен секретар, почитувани директори, почитувани граѓани на Обштина Штип, почитувани представници на медиумите. Овие инфраструктурни проекти се доказ како ова влада посветено работи и како ова влада постојано се грижи за граѓаните. Локалниот развој е од особено значење за подобрување на животот на граѓаните. Ова е наш врвен приоритет. Особено ми е драго што градоначалникот реализира еден ваков крупен проект со кој што значително ќе се подобри комуникацијата меѓу граѓаните, ќе се олесни движењето и сообраќајот во градот. Знаете, ние често сме во посета на овој регион, на увид или посета на некој инфраструктурен проект, а ги има многу. И тоа само докажува колку сме посветени на подобрување на целокупната инфраструктура. Општина Штип е важна раскрсница на истокот и затоа сме максимално фокусирани на подобрување на патната мрежа. Нашата крајна цел е да овозможиме модерни, брзи и безбедни патишта, за да овозможиме брз транспорт на стоки и услуги и да создадеме услови за нови инвестиции кои ќе го подигнат економскиот раст на Штип и Штипскиот регион. Инвестициите во овој регион изнесуваат и надминуваат преку 300 милиони евра, што е околу една третина од купните инвестиции во инфраструктурата во земјата. Би споменал само дека квалитетно ја завршивме изградбата на автопатот од Скопје до Штип. Многу забрзано се работи на изградба на експресниот пат Штип-Радовиш, за што сум посебно многу задоволен. Во меѓувреме го рехабилитиравме регионалниот пат од Штип до Радовиш, од Радовиш до Подареш, потоа патот кон Злетово и уште неколку други патишта кон југоистокот. Активно се работи на изградба на експресниот пат Штип до Крупиште и Кочан. Завршивме со рехабилитација на патот Злетово Пробиштип. Го завршивме и патот од Кадрифаково до Штип и уште многу други регионални патни правци. Сакам да нагласам дека денеска потпишавме и меморандум за соработка со Општина Штип, со што на располагање на Обштината и оставаме 1,2 милиони евра за реконструкција на улици и патишта во Обштината. Со овој проект значително ќе го подобриме урбаното живеење на Штип. Почитувани, изградбата на нови патишта и реконструкција на постоечката патна мрежа е врвен приоритет на владата. Од таа причина продолжуваме со инвестициски циклус во подобрување на целокупната патна инфраструктура во државата, преку изградба на нови автопати, изградба на експресни регионални патишта, па се до реконструкција на оштетените патни правци кои со години наназад не биле реконструирани, а се суштинска потреба за граѓаните и целото стопанство. Морам да спомнам дека имаме најобемна програма со најголем број на проекти за подобрување на квалитетот на патната инфраструктура во државата. Тоа што сакам да го потенцираме дека владата во соработка со Општина Штип започнува со реализација на уште еден крупен капитален проект кој што е од огромно значење за Штипјани и регионот, а тоа е изградбата на браната Отиња. На крај сакам да заклучам дека квалитетната инфраструктура има најважна улога во економскиот развој. Затоа ние како влада ќе продолжиме посветено да работиме на унапредување на патната мрежа во земјава, континуирано да поттикнеме развојот на сите региони и заеднички со општините да соработуваме за посилна економија и за подобар живот на граѓаните. Ви благодарам и со среќа да се користи овој објект.